Огромни суми на пари, кои се бројат во десетици милиони евра, од продажбата на јаглен на СМ завршувале на сметки на фирми директно на Заев, а кои имаат тесна врска со Венко Филипче. Имено, фирмата која му го купила луксузниот џип на Филипче, Зобек Майнинг Груп, продавала јаглен на СМ по цена од 82 евра, а го купувала за триесетина. Разликата во цена никогаш не влегла во Македонија. Зобек Майнинг Груп уште во Грција за наводен ископ на јаглен исплатила 9 милиони евра кон фирмата на Заев во Бугарија, Гома Сидра. Оваа фирма на Заев е регистрирана на истата адреса во Петрич, Бугарија, како и фирмата на Венко Филипче, Power I8. Овде има и законска и морална дилема и проблем. Додека Заев и Филипче велеле дека немаат врска со државни тендери, тие всушност биле во милионска шема со државни тендери. Ова, почитувани, е скандал за кој јавното обвинителство мора веднаш да отвори постапка и да реагира. Милиони евра завршиле во фирми на Заев, блиски до Филипче, само од еден тендер. Одговорност мора да има.